на добар пат сме да поттикнеме, односно и да видиме голем број на наши сограѓани во овој дел кои што ќе бидат ангажирани во компанијата, зборуваме за бројка веќе на 1000 работни места кои што ќе добијат на вистина плати какви што заслужуваат, значи добар надоместок за својот труд. Исто така исклучително многу ме радува тоа што компанијата Магна за релативно кратко време ги менува своите инвестициски планови, меѓутоа ги менува веќе на подобро. Јас бројки нема да зборувам, ќе зборуваат премиерот и представникот на компанијата. Меѓутоа она што исклучително многу ме радува е тоа што компанијата Магна со најавата денеска се придружува на група од повеќе од 30 веќе нови инвестициски проекти со кои што разговараме, кои што очекуваме дека во наредниот период, зборуваме за наредните година и пол, треба да ни донесат инвестиции некаде веќе над 450 милиони евра. Секако не застануваме тука, продолжуваме и понатаму, меѓутоа ова е уште еден ефект, позитивен резултат на посветената работа на владата на Република Северна Македонија во поттикнувањето на инвестициите, сегментот поттикнување на странски инвестиции и она што исто така многу важно што странските партнери, односно странските инвеститори ги припознаваат овие напори, ја ценат деловната клима што е создадена и која што се развива понатаму и секако решаваат своите операции и својата работа да ги алоцираат во Република Северна Македонија. На денешната презентација, значи, клучните елементи од инвестицијата ќе ги презентира и претседателот на владата и представникот на компанијата. Меѓутоа исто така се потрудивме да не зборуваме само представници на владата и на компанијата, туку да дадеме можности на луѓето кои што директно ќе имаат бенефитот. Таа инвестиција, тоа се двајца млади луѓе кои што се ангажирани во компанијата Магна. Самите тие од своја перспектива да ни кажат што е тоа што тие го гледат како придобивка од напорите програмата на владата да поттикне и да донесе странски инвеститори во Република Северна Македонија. Јас нема денеска да зборувам многу, бидејќи како што кажав сум домаќин и ми припадна честа да бидам и модератор на настанот и ќе го поканам претседателот на владата господинот Зоран Заев да ни се обрати на денешниот настан. Претседателе, повелете. Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани, почитуван министер за економија Крешник Бектеши, почитувани директоре на технолошко-индустријски развојните зони Јован Деспотовски, почитуван Дејвид Креспи, подпредседател на Магна, почитувани инвеститори од раководството на компанијата Магна, почитувани градоначалници на Охрид и на Струга кои што се денеска овде со нас, почитувана Анета Пешева, почесен конзул на Канада, почитувани присутни, драги пријатели, ми представува чест и задоволство што денес се обраќам по повод новата инвестиција на канадската компанија Magna International, кој ќе отвори фабрика во технолошко-индустријската развојна зона во Струга. Упатувам честитки за прецизниот план за инвестиција на компанијата Magna, како и за одлуката да инвестира и отвори фабрика во Северна Македонија, пред се поради добрата и предвидлива деловна клима во земјата, која ги задоволува долгорочните цели на компанијата. Magna International произведува ретровизори и други технолошки производи за потребите на автомобилската индустрија, поточно за General Motors, Ford, BMW, Toyota, Volkswagen, Honda и многу други познати брендови. Производството на првите производи од Северна Македонија, ретровизори за Dacia Duster, е планирана кон крајот на 2021 година. Инвестицијскиот циклус на Магна започна во март 2021 и ќе трае до 2026 година, а објектот кој ќе се гради ќе биде со големина од околу 17.000 метри квадратни. Придобивките од оваа инвестиција се бројни, а една од нив е интензивирање на соработката со домашните компании. За таа цел започнат е процес на идентификување на локални добавувачи од Северна Македонија, кои би се вклучиле како потенцијални добавувачи на суровини за Магна, но и за останатите компании. Ваквата соработка со локалните компании има силен придонес за севкупната економија во државата. Почитувани, владата ги поддржува инвестициите кои креираат висока додадена вредност, имплементираат современа технологија, нови работни места, извезуваат,
го раздвижуваат деловниот амбиент и придонесуваат во развојот на нашата економија. Согласно договорот за државна помош, висината на инвестицијата изнесува најмалку 35 милиони евра. Согласно договорот, висината на државна помош е до 50% од реализираната инвестиција, која што ќе се имплементира преку даночни и царински ослободувања, како и грантови за отварање нови работни места, за оправдани инвестициски трошоци, за конкурентност и така натаму. Во моментот веќе се вработени 40 лица, а согласно договорот за државна помош ќе бидат вработени 300 наши сограѓани. Според бизнис планот на компанијата, во наредните години се планираат над 1200 работни места. Верувам дека дополнителен мотив за сите заинтересирани за работа и за професионален развој, согласно современите стандарди, ќе бидат и излагањата на инженерите Кристина и Мишо. Новата инвестиција во Струга е уште една потврда за заложбите на оваа влада за рамномерен регионален развој, за нови добро платени работни места, а со тоа и нов стимул за нашата економија. Ова е прилика да упатам и од ова место порака до сите инвеститори, домашни и странски, да ги искористат можностите и да го вложат својот капитал токму овде, во Северна Македонија. Владата креира поволен деловен амбиент и еднакви услови како за домашните, така и за странските инвестиции. Економијата во зоните во првиот квартал од 2021 година порасна за 30% во споредба со истиот период во 2020 година и 41% во споредба со 2018 година, што го прави рекордно високо во последните 4 години. Позитивниот тренд продолжува и во април. Имаме 7% раст на извозот во споредба со претходниот месец или нови 280 милиони евра. Во првите 5 месеци од оваа година потпишавме 15 нови договори со инвеститори, а само 5 се нови во индустриските зони. Вредноста на овие договори надминува 100 милиони евра во обем на инвестиции. Сакам уште еднаш да посакам успех во реализацијата на целиот овој план, да се заблагодарам на вниманието и секако да најавам дека следува заедничка среќа и на нашите граѓани и на компанијата Магна токму во Струшко-Охридскиот регион. Благодарам. Председателе, благодарам. Председателот на владата веќе спомена дека компанијата која што првично предвидуваше некаде околу 15 милиони евра инвестиција, зборам првично пред некаде 2 години, денеска веќе зборува, разговараме и очекуваме реализација на инвестиција која што ќе достигне над 35 милиони евра. Нашето очекување е дека инвестицијата ќе биде уште поголема во следниот период и ќе се ангажираме секако тоа да се случи. Веќе најавивме дека нема да робуваме на формалности на сликање, ние договорот веќе го потпишавме во периодот пред 2 месеци кога имаше и локдаун, за жал тогаш настанот моравме да го откажеме, меѓутоа не дозволивме заради тоа и заради потребата да бидеме присутни во јавноста да трпи договорот, така што договорот е потпишан. Денешниот настан решивме да го посветиме на презентација на самата инвестиција. Мислам дека следен, само го погледнам сценариото, извинете, мислам дека следен на ред ние Девид, така? Да. Нашиот драг пријател Девид, кој што патем речено од утре добива ново работно место, тоа е втор човек на ниво на корпорација на глобално ниво, така да Девид, честитки, не знам колку ме разбраме, ќе ти објаснам после. Меѓутоа повели за презентацијата, welcome. Hello everyone, my name is David Crespi. I'm the Senior Vice President for Magna Mirrors globally, and it's a pleasure to be with you today. I'm honored to represent Magna in this event. Добар ден ви посакувам на сите. Јас сум Девид Греспи, јас сум подпредседател на одборот на Magna International и овде сум да ви презентирам новата инвестиција на Magna. Before going into more details and highlight of the North Macedonian project, please let me introduce shortly Magna International as well as Magna Mirrors subgroup.
Значи пред да преминеме на по-детално презентирање на самата инвестиција во Северна Македонија, ќе ве молам да ми дозволите да ви дадам еден краток преглед за Magna International како компанија. So we are Canadian, and we are a mobility technology company. We are one of the world's leaders around the globe in the automotive industry. Значи доаѓаме од Канада, ние сме друштво за технологија за мобилност и всушност представуваме еден од водечките добавувачи за автомобилската индустрија на светско ниво. We are ranked number 1 in North America among all different component suppliers, and worldwide we are number 3, just behind Bosch and Denso. Значи на ниво на Северна Америка ние сме регирани на првото место во однос на добувањето на различни делови за автомобилската индустрија, додека на светско ниво сме на трето место, пред нас е само Porsche и уште една компанија. We are having around 160,000 employees worldwide. На светско ниво имаме околу 160,000 вработени. We are split in 28 different countries. Тие се распределени во 21 различна земја. We have about 350 manufacturing locations and a lot of engineering centers and sales offices through the world. Како и околу 350 производни погони на светско ниво, а исто така имаме и околу 90 центри за инженеринг, развој на производи и продажба. We are well balanced between North American operations and European operations in terms of business weight. We are growing strongly in Asia. Имаме постигната добра рамнотежа во поглед на растот на нашиот бизнис во Северна Америка и во Европа, додека во последно време бележиме особен раст на азискиот пазар. In 2020 our revenues were around 33 billion US dollars, of course impacted by COVID. If we take 2019 as a reference, we have been around 40 billion US dollars of revenues. Така што во 2020 година остваривме обрат од околу 33 милиарди долари, но оваа бројка е малку помала поради ситуацијата со COVID-19, така што за споредба ќе ви го дадам податокот од 2019, кога оваа бројка изнесуваше некаде 40 милиарди долари. Magna advantage is not only that we are able to supply system components to the industry, but we also make engineering activities for OEMs as well as complete vehicle production. Компетитивната предност на Magna е тоа што не само што обезбедуваме системски компоненти за различните производители, туку може да извршиме и целосна интеграција и склопување на целосни возила. On the product system side, we are one of the most diversified companies. So as you see, we produce a range of components from body and chassis, exterior system, roof systems, powertrains, electronics, mechatronics, the mirrors group we belong to, as well as lighting, seating, and, as said before, complete vehicles. Имаме многу диверсифицирано портфолио на производи, така што обезбедуваме многу различни системи од производи како што се каросерии и шаси, надворешни елементи, кровни системи, погонски склопови, електроника, мехатроника, ретровизори, делот каде што ние сме лично ангажирани, така да кажеме, осветлување, седишта, како и склопување целосни возила. And the factory we are installing here in North Macedonia belongs to the mirrors subgroup. Фабриката што ја отвораме овде во Македонија припаѓа на групата за ретровизори, односно Magna Mirrors. I would say in addition to our technical expertise, variety of product lines, what really makes us unique is our culture. Може да кажам дека покрај нашата техничка експертиза и широкиот спектар на различни производи што ги нудиме, она што не издвојува и не прави единствени е нашата култура. We are a decentralized organization with a strong entrepreneurial spirit. Ние сме децентрализирана организација што негува силен предприемачки дух. So we value a lot from our employees' self-propelling attitude. We value autonomy, ownership and team spirit. Така што ние многу ги вреднуваме сите иницијативност, така и нашите
вработени нивниот предприемачки дух и нивниот мотив за напредување во кариерата. And what we offer to our employees is, you see it here, job security, fair treatment, and equal opportunities. We offer safe and healthful workplaces, and we are committed to clear, transparent, and regular communications. За возврат ние на нашите вработени им нудиме, значи можете и самите да видите на слайдот, сигурност на работното место, правичен третман и еднакви можности, безбедно и здраво работно место, како и целосни и транспарентни комуникации и информирање. And I could not finish this short presentation of Magna International without mentioning that we are truly and fully committed to environment in all the countries where we operate. И не можам да не ја завршам оваа презентација за Magna International без да кажам дека ние сме целосно посветени на заштитата на животната средина во сите земји насекаде во светот каде што работиме. Now, shortly about Magna Mirrors. Сега накратко само за делот во Македонија, Magna Mirrors, односно Magna ретровизори. So Magna Mirrors globally is around 2.1 billion of sales worldwide, again based on 2020 figures. Magna ретровизори остварува продажба околу 2,1 милиарди долари годишно. Ова се бројки од 2020 година. We have 28 production facilities around the globe. We have 10 engineering centers and sales offices and around 10,400 employees. Значи имаме 28 погони за производство и склопување на светско ниво, 10 центри за инженеринг, како и околу 10,000 вработени. We are well balanced again here between North American operations and European operations, have a bit more of facilities in Europe, and North Macedonia is already included in these figures. Значи и во овој случај се обидуваме да имаме рамномерен развој кога се работи за северноамериканскиот континент и Европа, и во бројките во Европа е вклучена и оваа инвестиција во Република Северна Македонија. Now, so our mission and our vision is to enhance the driver experiences through intelligent vision system. Нашата мисија, нашата визија е да го подобриме искуството на возачите, нудејќи им интелигентни системи за видливост и прегледност. In these regards, we are number one worldwide in the quantities of outside mirrors and inside mirrors that we deliver to the market and to our customers. И во овој поглед ние сме рангирани на прво место во светот во однос на обемот, односно волуменот на надворешни ретровизори, како и внатрешни ретровизори што ги нудиме на пазарите на светско ниво. We are also a technological company bringing to the market a lot of innovations. Ние исто така сме и технолошка компанија што на пазарот нуди многу иновации. And I would just mention, like for example, the hidden signals, the blind spot mirrors, or video mirrors, which is a very innovative products arriving to the market as we speak. И ќе спомнам само неколку примери за ова, тоа се на пример ретровизорите со скриен трепкач, видео ретровизорите што представуваат особено интересна иновација, како и ретровизори за мртов абол. Now, I'm also pleased to say that we are first to arrive in North Macedonia, looking at the overall Magna international scope and also considering our competition. We are the only one that is going to have, for the moment, a plant in North Macedonia. Имам представа особено задоволство што ние сме првите што пристигнавме во Северна Македонија. Ние разгледувавме на светско ниво и видовме дека од нашите конкуренти се уште нема никој, ние сме тие што први да дојдат. So we like to be first in a lot of things, you see? Така што ние имаме на пасија да бидеме први во секој поглед, како што може да видите. And here is where you see our official map for European operations, all Magna International. На овој слайд може да видите официјалната мапа на сите погони и представништва на Магна на целиот континент. So we do have a lot of locations in Germany, in Austria, in the east of Europe, and also pleased to see in this chart now the North Macedonian location. Така што имаме многу локации во Германија, во Австрија, во Источна Европа и сега ми е драго што може и Северна Македонија да се види на оваа мапа. But to arrive here was a long process.
Но самото пристигнување овде представуваше долг процес. I have here with me one of the person, Javier Garcia, that was part of the initial team that made a screen in the market in order to try to select the best country for our next European location. Со мене овде господинот Гарсија е еден од првите кој што беше заложен за длабока анализа на самиот пазар и за разгледување на сите можности за инвестирање во регионот. Many countries were screened and we had clear selection criteria. Предмет на оваа анализа беа повеќе земји и таа анализа се вршише во согласност со следниве критериуми, including infrastructure and utility prices, тие критериуми се инфраструктурата и цените на комуналиите, availability and quality of the labor force, потоа достапноста како и квалитетот на работната сила, easy of doing business indicators, показателите за леснотијата на водење бизнис, tax rate, fiscal policies, даночните стапки и фискалната политика на земјата, as well as government support in all this process. како и каква поддршка од владата ќе добиеме во целиот процес. So finally, from a long list of countries, we arrived to a short list of only 2 countries, and we selected North Macedonia as the country we wanted to have our 17,000 future production facility. Така што по прегледувањето и по добивањето на еден список со повеќе компании, дојдовме до една кратка листа од само 2 земји и на крајот ја избравме Македонија како земја во која што ќе инвестираме и ќе изградиме нашата нова фабрика за ретровизори. So this process was made in 2018. Овој процес се спроведуваше во 2018 година. The key project parameters are the following. We are going to invest more than 35 million euros in the country. Сега ќе ги представам клучните параметри на овој проект. Значи, ние планираме да инвестираме повеќе од 35 милиони евра во земјата. And we plan to reach as a minimum 150 million euros of sales for the facility. И планираме дека оваа фабрика годишно ќе остварува повеќе од 150 милиони евра продажба. So you see the milestone started in December 2019 with an internal approval at Magna. Може да видите дека целиот процес и клучните моменти во процесот беа следниве. Процесот започна во декември 2019 година со интерно одобрување на проектот од страна на Магна. And since then everything is accelerating. We signed in July 2020 the building contract. И потоа овој процес постепено се забрзуваше. Во јули 2020 година го подпишавме договорот за изградба. This week, Monday and Tuesday, we had our visit in order to validate the early access of the building. Оваа седмица, значи, имавме посета за да го потврдиме, да ја потврдиме пристапноста до самиот терен, до локацијата. First equipment already arrived. Првата опрема веќе е пристигната. And we are going to start with the testing and validations in Q4 this year. Некаде во ноември ќе започнеме со тестирање и валидација. And the target is simply to start serial production for our customers in January of 2022. Крајната цел е да започнеме со сериско производство наменето за нашите клиенти во јануари 2022 година. So we'll have 3 main product lines in the facility. Значи во оваа фабрика ќе има 3 главни производни линии. Outside mirrors that we will produce and sell directly to the main OEMs, Volkswagen, Stellantis, Ford and many others. Значи првата производна линија е за надворешни ретровизори кои што ќе ги произведуваме и ќе ги продаваме директно на повеќе различни производители на оригинална опрема, Volkswagen и така натаму. Technological products, actuators and electronics that we are going to sell to our intercompany and to our competitors. Потоа исто така и технолошки компоненти како што се така наречените активатори, електронски делови и уреди, тие ќе ги продаваме како интерно во самата компанија Magna, така и на останати клиенти. And finally, wire harnesses that we will also produce here and supply to the other facilities we have in Europe. И конечно овде ќе произведуваме и кабелски снопови кои што ќе ги добавуваме интерно во нашата компанија и на други клиенти из Европа.
Here you see the headcount evolution. So we started in 2020 with 2 employees. Значи овде може да видиме еволуцијата на бројот на вработени во компанијата. Започнавме во 2020 година со само 2 вработени. The first person was Dancho Petrov, our plant manager. Првиот вработен беше господинот Данчо Петров, нашиот менеджер за производство. Currently we have 40 employees. Тековно веќе имаме 40 вработени. But we plan already to reach 255 employees by the end of this year. Но нашиот план е веќе до крајот на нова година да имаме околу 250 вработени. And you see in the chart that then we will have a fast growing phase, about 70% incremental headcount every year to reach shortly about 1,000 employees. Потоа може да видите на самиот график дека очекуваме брз раст во поглед на вработените за да стигнеме до бројката од околу 1000 вработени. And of course we're going to work to exceed these figures. И секако ние макортно ќе работиме за да ги надминеме овие предвидувања. So all is in right step and process. Milestones will be fulfilled, and these are short pictures from the plant. Значи тоа беа клучните моменти во целиот процес, а на овој слайд може да видите неколку фотографии од самата локација и 3D приказ на самиот објект. And we just have a short video to finish and show how the construction phase basically was made. И на крајот ќе пуштиме едно кратко видео кое што ја прикажува фазата на изградба на самата фабрика. And finally, I take this opportunity to thank the Prime Minister and all his team for the great support that was provided so far. And I have no doubt that we will continue this fruitful cooperation as Magna International, as of course is putting a lot of attention in this pilot facility in North Macedonia, eventually for more to come. И на крај сакам да искористам оваа можност да благодарам на премиерот, како и на неговиот тим за нивната сестрна подршка во целиот процес и на крај да искажам моите очекувања дека Magna International ќе биде уште повеќе ангажирана во Република Северна Македонија. Благодарам. Thank you for your attention. David, thank you very much. This was very impressive. Продолжуваме, фактички го ставаме простор за двајца млади луѓе кои се ангажирани во Магна, Мишо и Кристина. Наша одлука беше да го збогатиме денешниот настан и односно да имаме сите ние привилегија да ги слушнеме овие двајца млади луѓе кои што решиле да дадат шанса на државата за да може да им даде шанса. Се обидуваме преку вакви инвеститори сериозни да им возможиме шанса за пристоен живот овдека во Северна Македонија. Инаку Мишо и Кристина ќе видат двајца од негде околу 1000 луѓе со кои што вкупниот број на вработени во зоните ќе се зголеми за некаде над 7,5%, значи вкупно сега во моментот компаниите во зоните вработуваат околу 14.000 наши сограѓани. И тоа што е многу важно е тоа што со инвестициите за кои што ги споменав, со кои што веќе разговараме, оваа бројка би требало да се удвои во наредните година или две, така што очекуваме некаде во брзо време бројката на наши сограѓани кои што ќе го остваруваат своето право на пристоен живот, тука подразбира и секако плати кои што ќе бидат надпросечните во државата, да го остваруваат некаде над 30.000. Јас се надам претежно наши помлади сограѓани. Така да Мишо и Кристина, the floor is yours. Само да имам по кој редослед. Мислам дека на Кристина ќе дадеме предност како девојка. Кристина повеќе. Почитувани присутни, најпрво да ве поздравам сите. Моето име е Кристина Добревска, имам 24 години, доаѓам од Тетово. По струка сум дипломиран машински инженер на Универзитетот Свети Кирил Методи во Скопје и моментално сум вработена во Магна како инженер за квалитет.
Морам да признам дека понудата за работа во Магна пријатно ме изненади и посебно кога дознав дека станува збор за компанија која што е лидер во својата индустрија во светски рамки. И самото вработување за мене представува огромен предизвик, како една огромна планина која што треба да се искачи. Наоѓам многу можност за професионална надоградба и кариерен развој во иднина и сметам дека ваквите инвестиции се од круцијална важност за младите да останат во државата, вклучувајќи ме и мене, и дека нудат многу можности за младите да решат да останат во државата.